Мнозинството е постигнато и тоа е основа за да се додели мандатот за состав на влада, изјави председателот на Република Македонија во своето обраќање пред граѓаните, продолжувајќи дека според правните експерти проблем се роковите. За да се испочитува член 90 од Уставот на Република Македонија, останува исполнувањето на роковите кои се утврдени со устав. Почитувањето на роковите е неопходно за трансферот на власта да биде легален и легитимен. Меѓутоа Иванов потенцираше дека покрај оваа формална правна пречка постои многу посуштествен проблем. По изборите бевме непријатно изненадени од една постизборна политичка платформа од туја држава. Долго време очекував дека одредени политички партии ќе покажат државотворност и зрелост и јавно ќе одбијат воопшто да зборуваат за таква туја постизборна платформа. За жал, видовме дека наместо веднаш и без дискусија да ја отфрлат, некои почнаа со неа да лицитираат, не сфаќајќи дека всушност лицитираат со унитарниот карактер на државата, со идентитетот на граѓаните и државните интереси. За карактерот и еднината на државата не може да се преговара, ниту да се водат разговори на нетранспарентен начин. Граѓаните имаат право да ја знаат вистината за содржината од разговорите. Иванов за време на средба од Заев побарал јавно и јасно да ја отфрли и осуди оваа платформа, бидејќи македонските граѓани на изборите гласаа за реформите и за исполнување на врските од договорот од Пржино, а не за постизборна платформа на туѓа држава. Од тука, втората суштинска забелешка е дека разговарање за содржина или преговарање за платформа на туѓа држава е спротивно на Уставот на Република Македонија. И не само тоа, туку преговарањето и префаќањето на туја платформа е казниво дело според кривичниот законник, бидејќи тоа значи доведување на Република Македонија во положба на подчинетост или зависност према друга држава. Македонските граѓани на изборите гласаа за партиски програми, а не за постизборна платформа на туја држава. Ова се сериозни моменти од историјата на Република Македонија. Секој еден од нас мора најодговорно да се однесува, затоа што секоја погрешна одлука може да има несогледливи катастрофални последици за еднината на државата. Ниту уставот, ниту совеста не ми дозволуваат да дадам мандат на секој оној кој го руши суверенитетот и независноста на Република Македонија. Во согласност со член 84 од Уставот на Република Македонија, јас нема да определам мандат за состав на влада на Република Македонија на секој оној кој преговара за платформи на други држави со кои се уценува македонскиот народ, се загрозуваат унитарноста на државата, нејзиниот суверенитет и независност. Туги постизборни платформи не можат и не смеат да бидат основа за формирање на влада на Република Македонија. Затоа сакам да ве уверам, вас граѓаните, дека можете да бидете спокојни. Се додека сум председател на Република Македонија, нема да дадам мандат ниту на човек, ниту на партија што се залага или во својата програма има платформа за рушење на суверенитетот, територијалниот интегритет и самостојноста на Република Македонија. Бидејќи длабоко верувам дека ова се темелни вредности со кои никој нема право да тргува. И не мислам да отстапам од нив. Ви благодарам.